Почитувани гледачи, добар ден. Време е за нова епизода од Медицинско катче. Светската статистика вели дека 15% од сите парови во светот имаат проблем со неплодност. Според истата статистика, 40% отпаѓа на така наречена женска неплодност, а 40% е поради проблем кај машката популација. 20% отпаѓаат на така наречена недокажана, односно необјаснива неплодност. Околу неплодноста, меѓутоа и за новите методи кои што овозможуваат да паровите добијат дете, утрово зборуваме со Марија Ѓоргиевска, ембриолог од приватната болница Аџибадем Систина. Во името на Слободен печат, добар ден. Добар ден, ви благодарам за поканата. Чест и задоволство ми е што сум дел од тимот на Слободен печат. Најавив дел за она што ќе зборуваме денеска, тоа е инвитро фертилизација, меѓутоа и останатите методи. Ајде најпрво да ги запознаеме гледачите што всушност значи инвитро фертилизација или народски кажано вештачко оплодување. Секако, инвитро фертилизација е метода на биолошко потпомогнато оплодување, која што дава надеж на илјадници парови, кои без истата не би можеле да имаат потомство. Самиот збор потпомогнато оплодување укажува дека на природниот циклус му е потребна помала или поголема стручна медицинска помош. И тоа е така, да, нели кога природата ги ограничува оние природни биолошки предуслови за успешна бременост, тогаш улогата ја превзема стручен медицински тим, кој што е заедно со пациентите, со нивната доверба, со нивната соработка го комплетираме процесот. IVF центарот при клиничка болница Аџибадем Систина е пионер во имплементација на асистираните репродуктивни техники и е составен од еминентни ембриолози, гинеколози, андролози со долгогодишно искуство од областа на асистираната репродукција. Високиот процент на успешно реализирани вонтелесни оплодувања, како и здрави живородени бебиња, е на ниво на светските референтни вредности и затоа ние приматот први успеваме да го задржиме и ден денеска. Кога сме веќе кај паровите, постои ли некоја временска рамка, колку време треба да се чека за да се почне оваа метода? И дали има некоја возрастна граница, најдолна и најгорна за паровите кога се препорачува? И кога всушност треба да се почне самата постапка? Дали, пример, треба да поминат 6 месеци, 1 година да чекаат по природен пат да се случи тоа оплодување? Да, препораката е доколку за 1 година не успеат по природен пат парот да се остварат, нели, како родители, да побараат таа стручна помош. Тоа е една насока која што на пациентите им се дава за да можат полесно и поуспешно да ја остварат целта. Нели, првиот контакт пациентите го прават со доктор, специјалист по хумана репродукција, кој што преку информативен разговор назначува одредени анализи, најчесто тоа се основните, како што е спермограм кај мажот, кај жената нели се прави ултразвук, хормонален статус и така натаму. Понатака следи прецизна индивидуална стимулација кај жената, протокол кој што е прилагоден за самата индивидува според незините иследувања како што е возраста, хормоналниот статус, доколку имала претходни циклуси и така натаму. Возраста нели е еден од најзначајните фактори поради тоа што за возраста, како што знаеме, нели нема лек, а многу влијае во однос на гаметите. Колку сме повозрасни, толку квалитетот опаѓа. Исто така со возраста нели се зголемува ризикот за анеуплоиди, се зголемува ризикот од неправилна цитокенетика, развој, делба на ембрионите. Дури 70% од јајцеклетките кај жените над 40 годишна возраст се абнормални. Но затоа јас ги охрабрувам пациентките, оние кои што се во процедура или планираат, да бидат свесни и реални, бидејќи секој циклус, секој оваријален одговор е индивидуален и непредвидлив и особено докторот кога за прв пат се соочува со организмот и затоа не секогаш треба да очекуваат успех од првиот опит.
би рекла дека првиот обид е повеќе диагностички. Како резултат на тој прв обид, докторот во вториот можеби нешто ќе промени, нешто ќе додаде, ќе одземе или па ќе го смени целиот протокол и на некој начин вториот обид е оптимизирачки и успехот и шансите се поголеми. Кога имате долгогодишно искуство, кажете ми која е највозрасната пациентка кај која што сте успеале или успешно да ја завршите таа приказна, да добие здраво дете и која е најмладата кога сме веќе тука? За жал, се повеќе имаме и млади пациентки, бидејќи според Светската здравствена организација со секоја нова едиција квалитетот на јајцеклетките опаѓа, не само на јајцеклетките, на гаметите воопшто опаѓа на светско ниво. И поради надворешни фактори, причини како што е загадениот воздух, стрес, помалку сон, нездрава исхрана и така натаму. И поради тоа јас би им препорачала на пациентките и тие што се помлади на некој начин да направат рана проценка на плодност, на оние кои што се во репродуктивниот период, иако не планираат потомство, да на некој начин превенираат со замрзнување на јајцеклетки или сперматозоиди за во иднина, доколку им е потребно да можат на полесен начин да ја остварат својата цел. Искрено да ви кажам, најмладата пациентка не би знаела, околу 91-2 година се, нели? По-старите во зависност дали се со природни јајцеклетки, дали се со донирани јајцеклетки, и тука варира таа возраст. Значи, највозрастната мајка не би можеле да ја кажеме во моментов. Околу 50-та година, со донирани јајцеклетки. За самата постапка, која е функцијата на ембриологот? Нели се земаат сперматозоиди, малку попластично да објасниме како тече целиот процес. Да, така, ембриологот има многу задачи во текот на денот. Директниот контакт со пациентите го остварува во моментот на пункцијата или аспирација на јајцеклетките, кога докторот под ултразвук ги испразнува тие фоликули каде што се наоѓаат јајцеклетките и директно се предаваат на ембриологот во истиот момент. Ембриологот ги издвојува јајцеклетките, ги префрла во специјален сад со специјален медиум и потоа ги култивираме, односно ги пренесуваме во инкубатор со оптимална вредност на температурата, pH вредноста, концентрацијата на гасови, затоа што инкубаторот е еден вид имитација на матката кај жената. Откако ќе ги оставиме да се откако ќе ги оставиме јајцеклетките во инкубатор, од прилика по 2 часа го знаеме квалитетот на јајцеклетките, односно кога се прави денудација на самите јајцеклетки. Можеби највозбудливиот дел е кога ја соопштуваме бројката на јајцеклетки на пациентките, но во тој момент не знаеме точно колку од јајцеклетките се квалитетни. Ги работиме само оние јајцеклетки кои што се квалитетни со добра структура и морфологија. Во пракса се случува да и не мора да значи колку јајцеклетки сме добиле, толку јајцеклетки да бидат добри и добри за работа, а наредниот ден и оплодени. Секако дека постојат две методи за оплодување, нели во истиот момент како што кажавте, мажот остава материјал во андролошката лабораторија, ни го доставуваат обработениот материјал и во зависност од квалитетот на материјалот ние ја одредуваме методата која што ќе ја работиме истиот ден. Тоа е, да кажам, директниот контакт кога го правиме со пациентите. Секако дека во лабораторијата се изведуваат најспецифичните и најсензитивните чекори од процесот на инвитро и поради тоа треба да има строго контролирани услови кои што се приближни на природната средина. Сето тоа го правиме ние, ембриолозите, со секојдневно мерење на температурата, концентрацијата на гасови, pH вредноста на инкубаторите, на ламинарите, подготвуваме медиуми, подготвуваме специјални досиеа, ембриолошки листи каде што го запишуваме секој податок од бројот на добиени јајцеклетки до направениот ембриотрансфер, се со цел да имаме увид како се одвил процесот на оплодување за да можеме да им го објасниме на пациентките. Исто така правиме евалуација на
Јајцеклетките кои биле оплодувани претходниот ден, правиме селекција на правилно оплодените јајцеклетки, никогаш не ги земаме во предвид оние неправилно оплодени јајцеклетки затоа што имаат хромозомски абнормалности. Истите ги култивираме понатака до 5-тиот ден, најчесто кога се прави трансферот. И на некој начин имаме многу задачи и пред тој директен контакт кога треба во истиот ден да го оствариме со пациентите. Ембриолошката лабораторија на Аџибадем Систина е акредитирана лабораторија, бележи бројни успеси со воведување на едукации, современи методи и искусниот тим, брендираната опрема, протоколите и стандардите кои што ги користиме, можам да кажам дека се гаранција и поради тоа сме лидери во регионот. Откако ќе заврши работата на ембриологот, се оплодува јајцеклетката, за колку време се враќа оплодената јајцеклетка во матката и кој го прави тој процес? Најчесто јајцеклетките ги култивираме 5 дена е максимумот, затоа што и во биолошките природни услови ембрионот во фаза на бластоциста, како кај вештачките услови, нели ембрионот кога ќе стигне во фаза на бластоциста 5-тиот ден, тој тогаш стига во матката, затоа и тогаш го правиме трансферот. Ембриолозите се тие кои што одлучуваат со прецизна проценка дали трансферот се прави 3-тиот или 5-тиот ден. Доколку имаме повеќе ембриони, тогаш ги оставаме ембрионите за да се направи добра селекција на оние најдобрите ембриони. Доколку има помалку ембриони и нема потреба да се чека до 5-ти ден, добро е да се вратат и во природни услови да се развиваат уште подобро самите ембриони. Процесот го прават ембриолозите заедно со докторот, значи трансферот е безболен процес под ултразвук со внатрешен и надворешен катетер. Докторот се позиционира со надворешниот катетер каде треба да се вметнат ембрионите, а наша задача на ембриолозите е да ги земеме ембрионите од хранливиот медиум и да ги внесеме во катетерот на докторот каде што треба да се вметнат на местото каде што е позициониран докторот. Колку оплодени јајцеклетки најмногу се враќаат во матката на жената после процесот? Најчесто се враќаат 2 ембриони, доколку пациентката има индикација за да се врати еден ембрион, тогаш во договор со докторот враќаме еден, останатите доколку се со добар квалитет, може да се замрзнат за да пациентката има за второ обид доколку е неуспешно, за второ, за трето дете доколку е успешно, бидејќи е многу добро што пациентките вториот обид, ако треба да направат трансфер, не поминуваат низ истиот процес на хормонална терапија, вадење на јајцеклетките, пункција, анестезија и така натаму, туку е малку поедноставно, се прави само трансфер. Колку време треба да помине од една до друга инвитро фертилизација? Има ли некоја рамка временска? Па најчесто 6 месеци, се зависи дали пациентката треба да прима терапија, колку треба да прима, каква терапија и така натаму. Може и порано доколку се прави на спонтан циклус. Има ли начин, нели, доколку жената нема квалитетни јајцеклетки, да се донираат јајцеклетки, односно на некој начин да се купи јајцеклетка и каква е тука постапката? Да, точно. Пациентките кои што се, да кажам, повозрасни, немаат оваријален одговор, или пациентки кои што сакаат да се остварат како мајки, а немаат партнер, се упатуваат во процесот на донорски програм. Секако дека може да тие самите нели си купат јајцеклетки, ембриони, сперматозоиди. Соработуваме со акредитирани банки за донација повеќе од 10 години. Пациентките ги прифаќа одговорно лице кое што им ја објаснува целата процедура, бидејќи потребна, не само што е потребна одредена документација за да сето тоа помине во Министерство за здравство, да добиеме согласност, бидејќи сето тоа е легално. Потребно е да се направи изборот на донор. Најчесто пациентите го прават преку фенотипски карактеристики, им даваме одредени профили, боја на коса, очи, висина, тежина, образование, имаат генетско стебло и имаат доста податоци и се запознаени со профилот, односно донорот од кој што го земаат материјалот.
Кога станува збор за сопствени јајцеклетки или сперматозоиди, од X причини, нели, во текот на животот, различни животни ситуации не доведуваат да во одреден временски период кога сме, нели, сите ние имаме можност, нели, да имаме дете, меѓутоа не успеваме. Како е тука состојбата? Дали има можност да се зачуваат сопствени, да се замрзнат сопствени јајцеклетки и сперматозоиди? Да, затоа и споменав, нели, што порано да се направи рана проценка на плодност и да се превенира со замрзнување. Секако дека кај нас постои замрзнување на јајцеклетки и тоа е еден начин со кој што пациентите понатака, доколку, нели, им се намали оваријалната резерва и така натаму, може да ги искористат тие јајцеклетки кои што биле квалитетни додека биле помлади. Процесот, да, е сензитивен, јајцеклетките се доста осетливи на замрзнување и на одмрзнување и затоа пожелно е да се соберат повеќе јајцеклетки за да може да имаме, нели, кога ќе ги одмрзнеме, да имаме доволен број на јајцеклетки кои што ќе можеме да ги оплодиме, бидејќи постои можност и да не преживеат дел од јајцеклетките. Околу успешни бременности на крај, веројатно имате многу успешни приказни кога најмалку сте се надевале дека некоја жена или некој пар ќе станат родители. Може ли некоја да издвоиме во моментов? Па да, имаме успешни приказни, како што кажав, имаме висок процент на успешно реализирани вонтелесни оплодувања, здрави живородени бебиња и тимската работа, организираност се клучни за нашиот успех, како и за успехот на пациентите. За крај на интервјуто, една препорака до сите кои што имаат проблем, нели, со неплодност, што се треба да направат, дека не треба да се плашат за од оваа метода, препорака дајте им на сите парови. Точно, јас би им препорачала на пациентите да бидат истрајни во процесот, иако не е едноставен, но вреди да се помине, бидејќи само на тој начин може да се остварат многу соништа и желби кај пациентите. Да закажат преглед во клиничка болница Аџи Бадем Сестина, да се препуштат во рацете на стручни професионалци кои секојдневно усреќуваат голем број на пациенти. Исто така Аџи Бадем Сестина промовира, почнавме со предавања од областа на инвитро, се надевам дека ќе имаме успехи на тоа поле, се со цел да им излеземе во пресрет на пациентите, за да можеме поразбирливо, појасно да им го објасниме процесот, да ги ослободиме, бидејќи инвитрото не е трка, туку е патека. И на сите, моја желба е на сите на крајот од патеката им посакувам по едно здраво бебенце во новата година. Кога веќе сме кај бебињата, имаме ли некаква бројка од прилика колку бебиња се родени на ваков начин од вашата болница? Искрено статистички не сакам да шпекулирам, повеќе тоа е дел, нели, оние кои го работат тоа, меѓутоа како што кажав, сме во светски рамки. Сме во светски рамки, да. Така. Ви благодарам за гостувањето во Слободен печат. Се надевам дека дадовме и корисни информации за сите кои што го имаат овој решлив проблем, така ќе го наречеме. Со неплодност, вие почитувани гледачи, останете со програмата на Слободен печат, следите го нашето веб издание и секако очекувајте го издавањето на нашиот весник. Ви благодарам за вниманието.